Заедничко ТВ Пукладне, добар ви ден Македонија. Јас пред камерите, вие зад камерите, верувам во пријатна атмосфера во вашите домови. Ке ги проследите и денешните 90 минути. Ми подготвивме се разбере и денеска, иако е петок и некако нели следува викендот, па ке можеме и малку повеќе да се одмориме, да здивнеме од работната седмица. Баш колешката Ирена од Метео секторот ми сподели дека ќе биде врнежлива во голем дел од земјава, но во секој случај мислам дека одморот секој му е добри доеден. Но ете, во пресред на викенд деновите кои што се пред нас, тука сме заеднички да се релаксираме и да споделиме уште еднаш убави информации и убави теми, се разбира. Ке ги откриеме моите денешни соговорници, ке го вклучиме ова денешно попладне како прв соговорник господино Сашо Поповски, кој што стои веќе години наназад во организацијскиот дел на Jazz Factory фестивалот. Мора да напоменам дека особено нели љубителите на џезот, не само во нашата земја, туку ширум светот, оние кои што ги ценат и почитуваат ваквите настани, веројатно веќе знаат дека оваа година станува збор за трето издание на овој фестивал. Меѓутоа, првичните датуми, како и минатите години наназад, беа закажани некаде за април, но знаете, поради целата состојба со вирусот, едноставно имаме нов датум. Мене воопшто ме радува што нели генерално ќе се одржи сепак изданието, и тоа на 29 и 30 август. Така што еве на некои можеби 15-ти или помалку од 15 денови до почетокот на ова трето издание ќе ви информираме денеска со Сашо Поповски за целосната програма, за конекциите кои што овој фестивал ги има со слични фестивали во регионот кои што ја негуваат джез музиката, како и за тоа каков белек остава на нашата джез музичка сцена. Сашо Поповски ќе биде нашиот прв соговорник некаде 16 часот и 45 минути. Додека пак на самиот крај денеска ќе споделиме една интересна информација, ќе споделиме еден интересен простор кој што е ново формиран, 3D Hub. Тоа е всушност, тие велат го замислуваат како акселатор каде што ќе можат студентите и корисниците преку практична настава да се запознаат со поимот на 3D моделирање и печат. Јас би додала дека е тоа нешто што во последниве години навистина има подем. И сега се организираат бесплатни обуки за студентите кои што сакаат да дознаат што значи 3D моделирање, што значи печатање, 3D печатање и така натаму. Така што денеска со Бојан Аджиевски малку повеќе за овие бесплатни обуки, кому се се наменети, како можете да пристапите до истите и се разбира да ги користите нивните услуги. Ке има секако и добра музика, ке најавуваме и добри настани во градскиот информатор, а за старт ќе започнеме со добар македонски музички избор. Исто така, оваа недела, ако добро паметам, а мислам дека паметам, беше вторникот, се дружевме со Васил Гарванлиев, неговиот најнов видеозапис за песната Приказна. Токму со неа или со овој видеозапис ги стартуваме овие денешни 90 минути. Уживајте. Senka ta i
tvojot stih na koža ko utrinska tišina i od svega posaka vsekoj mig da bideš del od mojata prikazna. Te vidov, te vdišava tvojot stih na koža ko utrinska tišina i od svega posaka vsekoj mig da bideš del od mojata prikazna. Mojata prikazna. Mojata prikazna. Ej, ja bi ljubov da se slučuva. Usni na usni vo gruba strana. Mola se rastopena, ti si mi sudbina. Sunce je gretela, ostava traga bela, za da ne sum sam. Kako se stopi solda nokte na tvojta koža, svega doznavaš. Sunce je gretela, ostava traga bela, za da ne sum sam. Kako se stopi solda nokte na tvojta koža, svega doznavaš. Te vidov, te vdišav, a tvoju zdiv na koža ko utrinska tišina i od svega posaka vsekoj mig da bideš del od mojata prikazna. Te vidov, te vdišav, a tvoju zdiv na koža ko utrinska tišina i od svega posaka vsekoj mig da bideš del od mojata prikazna. Ивене, назад продолжуваме со информациите за градскиот информатор. Ова работна седница денеска за последен пат ја доделуваме и книгата Монологија од Тошо Малерот или Васко Тодоров. Верувам дека многу повеќе го препознавате како Тошо Малерот, само да објавам дека или да потенцирам дека и денеска книгата ја доделуваме на Facebook. Пудете на фан страната на 90 минути на Facebook и таму со име и презиме можете да аплицирате во коментар. Се разбира еден најсреќен по сосема случаен избор, некаде по завршувањето на емисијата ќе си ја добие оваа книга и само да потенцирам дека ќе си ја подигне од продавницата на литература МК на улица Македонија. А сите вие кои што ете не успеавте оваа работна недела да бидете помеѓу петте најсреќни, можам само да ви посакам или да ви порачам да појдете веќе во понеделник во Скопскиот Сити Мол, во продавницата на литература МК исто така, бидејќи таму од 19 часот ќе има официјална промоција токму на оваа книга и се разбира дружење со авторот. На тој начин ќе можете и да си ја купите книгата и истовремено да добиете подпис или автограм од Тошо Малерот. А сега е време да видиме што ви подготвивме во градскиот информатор. Интересни настани се случуваат буквално низ цела зима, меѓутоа времето ни дозволува да издвоиме само два. Прво би започнала со драйв-ин киното кое што ќе се случува за прв пат во Охрид. Јас колку што успеав да истражам изминатиот период, вакви настани се случуваат низ цела земја во повеќе градови, што навистина е за поздрав. Се случуваше и во Скопје, меѓутоа чинам само еднаш летово. Еве, можеби порак или апел да се случуваат многу почесто, бидејќи навистина има интерес, а особено во ваква ситуација кога се справуваме со вирус. Во Охрид овој викенд за прв пат ќе се одржува летно авто кино со проекција на познати филмови што влюбениците на седмата уметност ќе можат да ги следат од своите автомобили. Тридневната проекција, значи, ќе се одржува на 14, 15 и 16 август, ќе се изведува на паркиралиштето кај плажата Горица 3 со почеток во
21 часот. Билетите ќе бидат во ограничен број се разбира. Може само режија тука малку да ми ја стопирате или замрзнете оваа слика, бидејќи се уште зборувам за Охрид. Билетите значи за Охрид ќе чинат 400 динари од автомобил за двајца, нели согласно препораките за заштита од ковид. Само да напоменам дека на програмата се блокбастерите Малиот гангстер, кој што ќе се прикаже на 14-ти, односно вечерва. Потоа Панкот не е мртов на 15 август или утре вечер и куќата која што ја изгради Джек на 16 август. Е сега онаа наредна слика која што ја погледнавте, всушност зборува за ист ваков настан drive-in или гледање на филмови од автомобил под отворено небо. Вакви нас еве гледате, ова е веќе трето издание, ќе се случува и во Велес на 15 август, односно утре вечер со почеток во 19 часот. Велешани и предходно организирале вакви настани, па ет, убава можност да погледнете и одлични филмови во добро друштво, се разбира ограничено друштво, под отворено небо или од автомобил. И стандардно, знаете дека ви информираме за програмата на Охридско лето, годинава таму 60-то јубилејно издание, па од таа причина и вечерва по повод тој 60 годишен јубилеј ќе има официјална промоција на монографијата фестивалска приказна. Сето тоа или официјалната промоција ќе се одржува со почеток во 20 часот во предворието на црквата Света Софија, ќе биде промовирана токму оваа монографија од авторите Снежана Анастасова Чадик и Роза Научава Ангеловска. Инаку модератор на промоцијата ќе биде новинарот Милчо Јовановски, а своје обраќање ќе има и градоначалникот на Охрид. Инаку монографијата е посветена на сите оние кои што изминативе 60 фестивалски изданија го граделе Охридско лето, но се разбери на новите генерации кои што доаѓаат и кои што се нели почитувачи на оваа врвна манифестација. Монографијата е пишувана на македонски и англиски јазик, со што се потенцира и интернационалното значење и интерес за фестивалот Охридско лето. Е сега покрај таа монографија, веднаш по официјалната промоција во рамки на ова 60-то издание или во рамки на ова 11-та ноќ вечерва, на програмата ќе биде уште една премиерна изведба, станува збор за делото Атараксија, во изведба на пианистот, младиот и талентиран пианист Бубан Мирковски како солист со оркестарот под диригентската палка на маестро Љупчо Мирковски, кој што исто така е композитор. Мало интро и за ова дело. Атараксија е всушност модерна поп симфонија во четврта става напишана за пијано и симфониски оркестар. Само да напоменам дека во рамки на вечерашниот концерт ќе биде изведена и маестралната рапсодија во сино на Гершвин, а овој одличен и, би рекла, ексклузивен концерт, со оглед на тоа што вечерва премиерно ќе се прикажува, ќе се одржи на сцената Долни Сарај со почеток во 22 часот. Навистина е одлична програмата и оваа година, 60-то издание на Охридското лето. Оние кои што се во Охрид, верувам дека навистина ја уживаат и со уживање ја следат целокупната програма. Денеска или овој петок, за последен пат, се дружиме и со Горан Боев како наш уметник на оваа работна седмица. Во продолжение и видеото посветено токму на неговото творештво се разбира со мал опус, би рекла, или мал дел од неговиот голем, богат творечки опус изминативе години. Уживајте!
Thank you.
ТВ, меѓутоа во живо, верувајте, е многу помоќна неговата изведба. Уште една ретка можност, бидејќи во средата го имавме во Скопје, овој пат ви најавуваме уште еден извонреден концерт на Тони Китановски квартет во иста вечер со Арменд Џафери. Ова ќе се случува во сабота на 29 август во рамки на третото поред издание на Джез Фабрика фестивалот или Джез Фактори фестивал Битола 2020. Еден од носичките ликови кој што стои организацијски зад целиот овој проект е Сашо Поповски и го поздравувам во овој момент. Добар ден, Сашо, до тебе. Добар ден и поздрав до гледачите на вашата телевизија и на вашата емисија. Ти благодарам многу. Медиумски секогаш ве поддржуваме за убавите работи и убавата програма која што ја креирате. Пред сам израдува веста што настанот е одложен и сепак всушност е презакажан со нов датум. Првично требаше нели во април, меѓутоа овој пат може би подобро во една летна варијанта да се случува третото поред издание на овој фестивал. Какви се плановите 28 и 29 август, се нели оние два носечки денови за одржување на целокупната програма? Така, во старт би кажав дека овој проект и нашиот фестивал е поддржан од Министерството за култура и како се појавата на пандемијата на COVID, планираниот датум, секогаш крајот на април, последниот викенд од април, моравме нешто тогаш настапи пандемијата и ги чекавме препораките од владата, по кој начин ќе се организираат концертите, кои ќе бидат мерките и како ќе смееме да ги организираме овие настани. И јас се радувам дека да успеавме да направиме неколку измени во самиот фестивал, значи во рамките на фестивалот, на пример, промовираме една отворена сцена на Народен театар, која што за прв пат ќе промовираме со стартот на нашиот фестивал и се надевам дека во иднина, додека трае пандемијата, таа сцена нашиот партнер Народниот театар ќе ја користи. Потоа имаме една новина многу интересна, која што е во соработка со Општина Битола, која што и ова година, како секоја година, ни е наш поддржувач и партнер, ќе поведиме до делување на награда за најдобар млад джез музичар, што, верувајте, е поттик за секој еден македонски артист или музичар да добие таква работа. И не случајно ја насловивме Гоце Димитровски, затоа што Гоце Димитровски е еден наш истакнат македонски пред се битолчанец, джез музичар, кој што долго време не живееше тука во Македонија, живееше во Белград и е малку подзаборавен, па со тоа сакале да го промовираме името и ликот на Гоце Димитровски како еден од водечките джез музичари Тајнас, значи историски джез музичари, и да, тој е битолчанец. Потоа внесовме уште една новина, значи ќе направиме промоција на книгата на Ненад Георгиевски, кој што книгата се вика Press and Play, која што се рецензии за албуми изминатите 15 години, објавени за магазинот All About Jazz. И како што кажавте, двете вечери се 29 и 30 август. Токму така, го спомена Гоце Димитровски, само дали можеме да очекуваме и негов настап или само ќе биде врачување на наградата? Гоце Димитровски е починат по долго време, така да наградата ќе биде поноси само неговото име. Јас се извинувам, не бев информирана за ова. Добро, Сашо, можеме ли да ја споделиме програмата? Во моментов одат фотографи, или со целосниот лайн-ап, или кои се ќе настапи. Дали трпеше програмата некакви промени? Со оглед на тоа што, нели, споменавме, имавте првичен датум во април, а сега, нели, се реализира фестивалот во август, затоа што, колку што можам да видам, гостите се Србија, Албанија, Косово, значи нешто што како територија можеме да функционираме, нели, во овој период. Дали предходно имавте сосема други гости, па сега некако ја прилагодивте програмата? Така, ви благодарам за прашањето, одлично прашање. Програмата во мал дел ја изменивме, затоа што, например, концертот на Арменд Џафери и Тони Китановски квартет беше во главната програма и тој е онај главниот концерт кој што треба да го очекуваат нашите гледачи, посетители. Исто така, концертот на АЈС квартет кој што доаѓаат од Албанија, или тој е Albanian Jazz Society квартетот, беше планиран концерт во програмата. Единствено, имавме
договорен настап на еден бенд кој се вика XY квартет од Италија, тоа е соработка со интернационалниот джез фестивал во Сид Италија, кој што поради пандемијата COVID не сме во можност да го, да го направиме, и тоа е префрлен за 2021 година. Но можам да ви кажам дека концертот кој што беше предвиден за еден француски артист, денес ќе ви откриваме на интересна новина, дека сме во преговори и дека најверојатно како трет датум, некаде крајот на октомври месец, ќе пробаме да го организираме и тој концерт, така да може би ќе биде фестивалот на два дела, но ние не се откажуваме затоа што Битола заслужува да има културна програма и таа културна децентрализација биде поддржана онако колку што можеме. Би сакал да кажам дека ние се уште имаме мал буџет, значи ние располагаме со многу мал буџет и ова програма која што ја гледате е поради нашите напори и поради личните контакти кои што ги имаме со артистите. Значи да апелираме до спонзорите. Да апелираме до спонзорите да поддржат убави настани. Така. Би сакал да кажам дека од ова година наш помагател во целата приказка или во реализацијата на фестивалот е винаријата Струби, која што од ова година ни помага во тој дел. Но се надевам дека во иднина се повеќе обществено разговорни компании ќе ја препознаат идејата за формирање на овој фестивал, што тоа значи за културата не само во Битола, туку во Пелагонискиот регион пред се, но и за целата држава, бидејќи ние имаме еден доста интересен концепт, што е промоција на македонските артисти и музички изданија, но не само кај нас на територијата на републиката, бидејќи тоа по дефолт треба да го правиме сите, туку ние преку нашата мрежа која што имаме на фестивали, ги истакаме да настапуваат надвор од нашата земја. Например, во од ова година Jazz Factory фестивал стана членка на проектот Мост, со седиште во Будимпешта. Мост е една организација што значи што е, веројатно ќе ве поврза како Мост со останати клучни джез центри. Така, така. Отприлика така. Тоа Мост значи мост за музиката од Европа со музиката од Балканот и ние како фестивал бевме избрани. Ја добивме наградата од 10 најдобри фестивали на Балканот и сме поврзани со 10 фестивали од Европа. И за наша голема среќа и на моје големо задоволство, партнер за наредната година ни е фестивалот Музика Страда од Италија, тоа е многу сериозен фестивал. И еден бенд кој што ќе биде, и еден состав кој што ќе биде представник на Музика Страда, ќе настапи следната година на четвртото издание на Джез Фабрика фестивала, додека еден македонски бенд ќе настапи на нивната сцена и тој проект во делот на Artist Mobility е поддржан од Мост. Инаку Мост е проект кој што е финансиран од Европската Унија во делот за креативна Европа и тоа е доста сериозна организација во која што ние за среќа станавме член. Дали може би Сашо, оној кој што ќе доби наградата за најдобар млад джез музичар, ќе му возможите може би настап на некој од овие джез фестивали кои што предмалку ги споменавте, со кои што гаите добра соработка? Така, можам да ви откриам дека човекот кој што ќе доби наградата се уште не знае дека ќе доби, така да ќе биде казано на нормално дека не знае. Иако веќе сме во преговори, но заради пандемијата од COVID, значи артистот или неговиот бенд требаше да настапи на Петровац джез фестивалот во Црна Гора. Но ако ова година не успееме поради пандемијата, тоа следната година најверојатно ќе настапи во Петровац во Црна Гора и ќе настапи во Кикинда джез фестивалот во Србија. Така да ќе има добра интернационална, значи почеток на интернационална кариера. Иако ние во изминатиот период направивме соработка и со Валјево джез фестивалот во Србија, со помош на бугарскиот конзулат во Битола направивме соработка и ќе имаме од 2021 година соработка со Русе джез фестивалот во Бугарија и со генералниот конзулат на Република Грција во Битола сме во преговори со еден фестивал од Грција да ни стане партнер, така да нашата мрежа која што е на мрежа на регионална, точно така ја прошируваме и можам да ви откривам дека за наредната година планираме фестивалот да трае 5 дена, од кој што ќе имаме една специјална вечер која што ќе биде некаде во овој период, затоа што таа специјална вечер е планирана крајот на јули или август. И ќе имаме едно изворено трио на родом по потекло три македонски музичари, кои што едниот живее во Србија, другиот по Канада, третиот во Германија.
Тие кои што не откриваме имиња, така? Тие кои што ја пратат македонската джез сцена, одма ќе погодат кој е трио, јас нема да ви кажам кој име и презиме, туку наредниот пат кога ќе бидам гостен, ќе ви го откријам. Одлично, се радувам и верувам дека дека се многу реномирани имиња кои што заслужуваат внимание. Сашо, ја спомена таа децентрализација, јас и Марко многу често во овие 90 минути во оваа ТВ сезона зборувавме, потенциравме колку е важно да се случуваат настани не само во Скопје, туку апсолутно во сите останати градови, затоа што на тој начин ги запознаваме градовите, се дружиме и едноставно не е убаво кога се е нели фокусирано само во главниот град. Апсолутно и Битола може веќе удобна да се пофали со низа добри настани. Каков е интересот еве од година во година со оглед на тоа што ова е трета година поред за джез фестивалот? Затоа што ќе се сложиш дека джезот е една специфична гранка и може би треба луѓето да го разберат за да го доживеат. Ама па од друга страна си има одредена публика и нели, тоа е публика која што апсолутно знае да препознае квалитет, знае да почитува, да даде добра критика и така. Натаму. Имаме ли доволно джез почитувачи во нашата земја? Така, уште едно одлично прашање, ви благодарам. Значи, ние фестивалот не го почнахме пред 3 години, не започнахме, току фестивалот како фестивал почна да функционира. Инаку нашата организација, Джез Фабрика, се интерактивни работувачи за млади, кои што почнахме да ги работим од 2011 година во соработка со Американското катче во Битола. И цели 9 години ние едуцираме публика во Битола и во Пелагонискиот регион, така да верувате последните две изданија на фестивалот имавме посетено со повеќе од 1000 публика, затоа што ние ја правиме таа културна децентрализација и во делот не само во институциите да има настани, туку ја соработка правиме и со локалната сцена и клубовите, така да наши долгогодишни партнери се Порта Джез во Битола, Амарите клубот во Битола и сега најновиот партнер ни е Култур кафе во Битола. Така да во тие неколку денови, 3 или 4 денови, Битола живе во духот на джезот и се осека тој фестивалски дух. Друга работа е што ние организираме и работилници за млади, каде што артистите кои што доаѓаат и настапуваат на фестивалот, наредниот ден можат одблиску да се запознаат со публиката, со луѓето кои што се заинтересирани за джез, да им постават прашања едноставно, да се дружат и да не биде моделот само да дојде артистот и да се замени, затоа што верувате најтешко е да донесете странски артисти во кај нас, затоа што ние се уште не сме дел од Европската унија и се уште ни е многу тежо тој пат како можат да дојдат кај нас и секој еден артист кој што сме го донеле во Битола, сме го задржале 2 дена и сме го активирале да настапи во тие работилници. Исто како трет дел од фестивалот, беше, заборавив да кажам, дека имаме една новина, тоа ќе биде, станавме партнер со една компанија која што се вика Видик, и таа компанија е водечкни сервис за стриминг, така да нашите концерти ова година, петте концерти, ќе бидат стримовани од страна на компанијата Видик. Видик Лайф, тоа е една сериозна компанија, светска компанија, која што излезе со расширени раци кон нашата понуда да го нели да направи стрим на фестивалот. Инаку организираме и дебата заедно со директорите на джез фестивалите. За ова година, за жал, беше планирана и шоукес на 4 македонски бендови кои што требаше да настапат пред 12 директори на джез фестивали и оттука да помогнеме за букинг, но тоа ќе биде во 2021. И како последна, но не крајна работа која што ја правиме во фестивалот, тоа е делот на джез фотографија, каде што младите учат, нели се запознаваат во делот што е тоа джез фотографија и зошто джез фотографијата е битна во историјата за промовирање на джез музиката. И тие работувачи ги работи нашиот соработник и еден од организаторите на джез фестивалот, Данијел Личиновски. Одлично, Саша. Ти благодарам за прекрасното интервју, фантастична програма сте подготвиле, иако нели кризна е ситуацијата, но најавивте уште поубава, односно не е целосно, не ни ја најавивте, но откривте многу убави работи за следната 2021 година. Ти благодарам многу, посакувам успешно издание годинава на фестивалот. Ви благодарам и вас и се надевам дека на 29 и на 30 ќе дојдете во Битола и ќе ги проследиме Антоније Авото проект. Програма Амити Трио
Армен Джафери, Тони Китановски квартет, Аја се квартет и Рена Благојевич квартет. Ти благодарам уште еднаш, се разбира уште една јавна покана до гледачите 29 и 30 август, отворената сцена на Националната установа Народен театар Битола, таму ќе се случува третото поред издание на Jazz Factory фестивалот во Битола. Кога сме кај джезот, вчера со Четкар се дружевме и го најавивме неговиот концерт, се случува токму вечерва Вино и джез со Владимир Четкар секстет, така што ако сте во Охрид вечерва тоа нека биде вашиот избор за джез уживање. Така што продолжуваме со музика. Овој пат се разбира Четкар. Shower with joy and love. Looking
Да, промовата кој што постојано ги нудиме во текот на денот, па и во овие 90 минути, навистина зборуваат и најавуваат одлична филмска програма на Телма. А и сега со колегата зад камери зборуваме дека не очекува навистина врнежливо и променливо време, па чинам дека нема некоја подобра варијанта од седењето дома и гледање добар филм, еве конкретно на Телма. Продолжуваме и со следната тема со која што денеска ќе ги заокружиме овие 90 минути. Споменав на самиот старт, некаде на почетокот од месец јули стартуваше 3D хаб во Земјава, станува збор за еден акселератор кој што сака да им понуди на студентите можност за пракса, кога станува збор за 3D моделирање и печатење. Обуките се бесплатни, малку повеќе за истите и секако подетално за целата оваа програма денеска со проект менаџерот Бојан Аџиевски. Бојан, те поздравувам од студиото на Телма. Се надевам дека се слушаме. Како си? Така, добро, фала на прашање. Само морам да напоменам дека хабот не е наменет само за студентите, него за сите креативни луѓе кои што би сакале да се впуштат во оваа нова технологија. Добро, слободно поправи ми и слободно раскажи за што всушност станува збор. Сето ова е една многу нова работа, споменавме во јули ја стартувавте. За што станува збор? Еве, за кого се е наменето? Вака, значи 3D хабот е едно ново место во градот во Скопје, каде што сите, да кажеме, луѓе кои што имале желба, меѓутоа од икс причини не биле во можност да се запознаат со 3D технологијава како технологија или гранка, а сега ќе имаат можност да се запознаат преку опремата која што ја располагам, со опремата која што располагаме во хабот, која што број така приличен голем број на 3D принтери со различна технологија и големина, и едукација каде што ќе им помогнеме буквално од почеток да се запознаат со 3D моделирање, со 3D печатење, како се користи, каде може да се користи целата таа, да кажеме, условно знаење кој што ќе се стекне тука. Така да имаме, има една вид платформа која што на сите корисници кои што ќе го посетат хабот им дава можност, освен тоа што ќе имаат можност нели да го измоделираат и да го произведат во самиот хаб. Тука хабот ќе ги помогне со, да кажеме, анализа на пазар, помош при брендирање, промоција, дистрибуција и така натака, значи еден комплетен, да кажеме, сервис, каде што преку практично и лесно, како да кажам, преку пракса ќе се осознае оваа, да кажеме, непозната технологија или... Да, јас споменав на стартот од емисијата, ти велиш можеби не позната технологија, меѓутоа изминатава година до две, јас некако се почесто го слушам тој поим 3D моделирање, 3D печатење и така натаму. Веројатно веќе и луѓето почнуваат да осознаваат и да се интересираат токму за оваа технологија. Кое е твоето мислење? Така, трендот еве уназад години е со растење, значи секоја потребата на 3D принтање конкретно е со растечки тренд, а секој, да кажем, секоја година се повеќе и повеќе се продаваат 3D принтери, што значи еден вид интерес за оваа технологија. Кај нас, на моје големо изненадување, имаше, да кажеме, бројка која што јас не очекував дека би ја имале во Македонија како бројка на 3D принтери кај индивидуални лица. Така да ме радува дека и кај нас, да кажеме, свестоста за оваа техника и технологија е така прилично на доста ниво, на голема доста ниво. А интерес има исто така прилично голем. Ме радува што кај младите луѓе има така прилично голем интерес кој што сака да изучат оваа технологија. Ги споменавме курсевите, значи има и еден едукативен циклус на хабов. Конкретно тргнавме со студентите, односно за нив е обуката комплетно бесплатна. Првиот курс кој што ќе го почнеме е оној базичен, да кажеме, курс кој што ќе ги воведе во самата технологија, ќе има преку самата настава е предвидена преку практична, да кажеме, повеќе настава да се осознае и да се запознае овој вид на техника. Имаме и машина која што ќе произведуваме филамент, тоа е оној репроматериал кој што ни е потребен за да може да 3D принтаме. Така да во секој аспект имаме практичен дел на наставата.
мислам дека ќе биде забавно, ќе биде интересно. Верувам дека ќе биде интересно со оглед на тоа што како што напомени ти за сите студенти обуките ќе бидат бесплатни. Ќе те прашам и за тоа каков е интересот со оглед на овој момент кој што го нудите промотивно овој период. Меѓутоа, велиш сето ова е наменето за креативци и се сложувам дека ова е една многу креативна работа, еден многу креативен дел во кој што луѓето може да се насочат. Дали е потребно некакво, не знам, базично, првично искуство, макар и нели аматерско, или едноставно може било кој да дојде и да, не знам, ете се запознае со оваа нова технологија? Току заради тоа тргнавме со овој базичен курс, каде што било кој, значи, буквално и дента кога ќе дојде кај нас во Хабот, прв па да го слушне терминот, нема да му представува некаква потешкотија за да го осознае, да кажеме, оваа проблематика. Свесни сме дека е нешто ново, затоа во програмата вклучивме доста практични вежби и практични часови, со тоа што на тој начин би требало да помогнеме, односно да не ги одвоиме самите луѓе кои што доаѓаат, прилично нова технологија сепак, така да морам да напоменам дека сите курсови кои што ќе ги организираме се согласно с официјалните усвоени здравствени безбедностни протоколи, така да нема да имаме никаков проблем во тој дел. Групите се намерно направени мали, за да може професорот, кој што е инаку сертифициран Autodesk обучувач, да им посвети поединачно на секој студент по-голем дел од часот. Да. Бујан, важно да напоменеме дека целиот овој ваш проект е поддржан од Фондот за иновации и за технолошки развој. Ти предмалку го спомена материјалот. Јас би сакала малку, колку што можеме вака виртуелно преку лаптоп, преку екран, да им доловиме на гледачите како изгледа процесот, за колку временски период се создава, се моделира еден проект, не знам како да го наречам, па потоа тој се произведува, нели, во 3D, каков е материјалот кој што се користи, дали е само еден единствен материјал, бидејќи ти напомена еден, и дали потоа, не знам, работите кои што ќе се создадат имаат можност да се продаваат можеби во Македонија, зошто да не и во светот. Така. Јас првично би ги замолил сите оние кои што имаат било каков интерес, имаме отворени денови преку нашата веб страна да се регистрираат и да закажат еден термин, каде што ќе може подетално да ги прошетаме што се вика по Хабот, за да може да видат со што конкретно располагаме. Инаку процесот кој што ние го замисливме е значи од моментот на моделирање, односно на готов модел, веќе готов модел, било кој корисник да дојде да ни го даде моделот, да ние може да го произведеме или самиот да си го произведе, се користат во процесот на производство, се користат многу различни модели. Денес имаме повеќе, да кажеме, материјали, значи тоа е пластика, меѓутоа со различни својства, различни карактеристики и така натака. Самото, да кажеме, моделирање, процесот на изработка до моментот да имаме финален продукт, зависи од многу фактори, меѓутоа, да речеме, во некоја рамка од 1 до 3 дена, се до тоа може да се заврши. Самиот хаб има своја веб платформа која што е поврзана со повеќе, да кажеме, глобални платформи за 3D модели, продажба и купување на 3D модели, така да самиот модел, доколку е само модел, може да се постави на таа платформа, на тој начин ги поттикнуваме или ги помагаме нашите корисници, или доколку има интерес кај крајниот корисник или на самиот хаб да го произведе тој модел и да го промовира понатака преку негови канали и платформи. На тој начин, да кажеме, ги во ова време на пандемија, малце ги стимулираме, да кажеме, нашите корисници. Да, ги мотивирате на убав и креативен начин. Ме интересира до која големина може да се произведе или да се, не знам, испечати во 3D? Во моментот ми разполагаме... лаички, ама едноставно верувам дека може би и другите гледачи ги интересира. Така, имаме повеќе принтери, значи обсегот на принтање е од 200 мм, најмалата да кажеме димензија, до 1200 мм на 600 мм на 600. Тоа е еден принтер кој што веќе влага во индустријска, да кажеме, категорија. Меѓутоа, тој го имаме на располагање на... Да. Значи... Тоа е прилично комплексен хардвер. Меѓутоа, за едукативни настава, мислам, за едукативна настава, ќе го користим и него. Бујан, колку е сето ова популарно во светски рамки?
Ја мислам дека е доста популарна, со оглед на тоа дека секоја, да кажеме, метропола си има некој ваков хаб. Логично беше на Скопје дека му треба вакво нешто, ова како идеја веќе си трае, да кажеме, некој... Ивен, Бујан, малку ни се губиш. 3 до 4. Веројатно се еден или до интернет. За 3 до 4 години, меѓутоа... Се слушаме? Да, малку да. Те снима, ама значи, веројатно сега... Самата идеја си траеше 3 до 4 години, меѓутоа... Ајде, зборувај да видиме емисија во живо и зависиме од интернет, тоа е. Продолжи си. Така е. Значи, самата идеја веќе 3-4 години си тлее во нас, меѓу мене и колеги и колешки кои што чисто го дискутиравме ова. Фондот на иновации во прав момент искочи со еден повик за гарантирање на вакви, да кажем, иновативни проекти. Аплициравме, верувавме, мислам дека ќе го добиеме, така да сето тоа со помош на нив имаме шанса да го реализираме и да го имаме ние како една метропола, да имаме еден ваков 3D хаб. Така, од она што го добив од вас како информација, веќе со обуките започнавте овој месец, така? Од 10 август. Каков е интересот сега за сега? Дали очекувате можеби малку поголем интерес веќе од септември со оглед на тоа што нели е лето, па и луѓето си ги користат своите одмори? И имаме ли некоја возрастна граница или едноставно тука не постојат такви ограничувања? Па не постојат никакви ограничувања, немаме, да кажеме, во моментов единствено ограничување за бесплатните курсеви е да сте студент, меѓутоа има и комерцијални нели курсеви, истиот курс се нуди како комерцијален курс, така да немаме никакви ограничувања во однос на години, старосна нели години така натака. Интересот е прилично за овој период е голем, веќе не имаме формирано 4 групи. Така да, нормално, септември, октомври, студентите кога ќе дојдат назад пак во градот, мислам дека ќе бидат поголем интерес и се спремаме за поголем. Да, со оглед на целата ситуација која што се случува, нели затворени училишта, градинки, факултети, не знаеме се уште нели како ќе биде ситуацијата, ваква практична настава, верувам дека и тоа како ќе им биде добро дојдена особено на студентите. Бујан, некаде пред крајот само да те прашам, кој беше твојот прв изработен модел, што беше тоа? Тоа беше една сијалица која што пробав да ја моделирам сам. Прилично добро искочи со оглед на тоа дека беше прва, збориме за период од пред 3-4 години, со никакво познавање, да кажеме, сега можам да се похвалам со некој по, да кажеме, адванс знање, меѓутоа во тој период сосема скромен, одличен модел. Може би сега ти е декорација на работна маса, или не? Да, сигурно да. Ја чуваш. Тука е во хабот. Во хабот е, предпоставувам. Изложена, да. Супер, фала ти многу, Бојан. Тука ќе ти заблагодарам за овој одличен разговор. Верувам, доволно интересни бевме за гледачите, особено за студентите, за кои што обуките се бесплатни. Ти благодарам и поздрав до целиот тим. Фала, поздрав. Поздрав. Токму така со Бојан Аджиевски, кој што е проектен менеджер на овој 3D хаб, ке го заокружиме ова петочно издание и генерално ова работна седмица и овие 90 минути. Имаме уште само неколку минути до крајот, ги оставивме и ги резервиравме за нашиот уметник на неделата, Горан Боев во продолжение, со се разбира видеото кое што го посветуваме и го нарекуваме уметник на неделата. Веќе за од понеделник подготвивме нови содржини, но нема да откриваме се, 16 часот и 15 минути се разбира се гледаме повторно на фреквенција на Телма. Поздрав!